се нафрлија на револуционерот кој јуришеше на неправдите на земјата и на небото. Го прогонуваа шпионите и полицијата, а судовите го праќаа на робија. Германскиот окупатор ја уцени неговата глава со 100.000 марки во злато. Министерот на Мусолини распиша по него потерница. Поглаварот на Римската црква папата Пие 12 го екскомуницира како црна овца и антихрист. По 6 неуспешни војни офанзиви на 25 мај 1944 година, Хитлер фрли па добранци на Дрвар да го фатат жив или мртов, но ја зграпчи само маршалската униформа. Меѓу оние кои безуспешно се нафрлија да го скршат и физички да го уништат, од 1948 па до својата смрт беше Јосиф Висарионович Сталин. Стотици милиони луѓе на сите континенти и со сите бои на кожата денес го знаат неговото име. Во него гледаат пријател и борец за слободата и достоинството на човекот. Тој е државник кого лидерите на светот го почитуваат како една од најмаркантните фигури на епохата. Тој е човек кој можеше за светот да стори многу, бидејќи за собствениот народ стори се. Драги наш друже Тито, за сакво досадашни рад, доносив ти у име свих народа и народности Југославије, ову штафету, знак нихове љубави према теби, со желјом да нас још дуго, дуго водиш твоим и нашим путем. Легендата почнува на 7 мај 1892 година, кога во Кумровец, во бунтовното Хрватско Загорје, на сиромашните селани Франјо и Марија Броз им се роди синот Јосип. По завршувањето на браварскиот занает, со членската карта на класните синдикати, младиот Броз на собствената кожа учи за експлоатацијата и за историската мисија на пролетаријатот. Првата светска војна го затече на одслужување на војниот рок во 25-тиот домобрански полк на Австро-Унгарската војска. Европа е претворена во кланица. Поради пропаганда и поради изјавата дека е социјалист, го затвораат во казаматите на тврдината во Петроварадин. На Карпатите, по пробивот на руската конница, го рануваат со копје и Јосип Броз со својот батальон паѓа во заробеништво. Пред него е мрачното лице на царска Русија, чија сурова рака и самиот ја почувствува во заробеничкиот логор. Но Русија е и сцена на судбоносната гледка, на соборувањето на царството и на власта на буржуазијата. Во Петроград, Јосип Броз учествува во јулските демонстрации против привремената влада, а потоа во Сибир и се придружува на Цевената гарда и ја пречекува победата на големата октомвриска револуција, воспоставувањето на работничко-селанската власт на Советите. Ленин и октомври се инспирација на поробените. За Јосип Броз тие стануваат животно определување и правец на акција.
На тој пат, тој ќе израсне во лидер на комунистичката партија, која начело на народите на Југославија ја извојува победата на социјалистичката револуција. Творечки го примени учењето на Ленин и им вдахна нов живот на неговите погледи за различни патишта во социјализмот, за изумирањето на државата, за ослободувањето на трудот и за рамноправни односи меѓу социјалистичките земји. Ленин зборуваше. Сите нации ќе доедат до социјализмот. Тоа е неизбежно. Но не сите сосема еднакво. Секоја ќе внесе нешто свое во оваа или во онаа форма на демократијата. Повраќањето од Сибир, Јосип Броз и пристапи на комунистичката партија, која регентот Александар, заплашен од револуционерните движења и немири поради националната и социјалната обесправеност во новосоздаденото кралство, со обзнаната ја стави надвор од законот. Жандармскиот кундак ја симнува маската на демократијата од лицето на режимот. Следува законот за заштита на државата со кој се укинува комунистичката партија, се забрануваат работничките синдикати и печатот, се изфрлуваат од собранието и од општините комунистичките пратеници и одборници. Само низ белградските затвори поминаа 15.000 работници. Партиското раководство и е недораснато на ситуацијата, парализирано од борбата на левата и на десната фракција. Во 1928 година на 8-та партиска конференција на Загребската организација, Јосип Броз Тито истапува со остра критика и е избран за нов секретар на комитетот, навестувајќи така скоро оздравување на партијата. Во ноември истата година, Јосип Броз е уапсен и на така наречениот бомбашки процес изјавува дека не го признава буржуаскиот суд. За своите идеали сум подготвен да го жртвувам и својот живот, извикнува тој. Неговото храбро држење ги охрабри жртвите на режимот, го подигна угледот и стана пример за комунистите. Осуден е на 5 години робија. Во Лепоглавската самица, Јосип Броз го пречекува прогласувањето на 6 јануарската диктатура. Укинати се уставот, политичките партии, заведена е цензура. Во затворите и под полицискиот кундак се најдоа десети цилјади луѓе. За Тито и за комунистите, партиската и револуционерната работа во затворот не престануваат. Без обзира на известно шиканиране с почетка, наш, док нисам бил суджен, имам бил лепо глави, да сто моје године којих ја никад заборавити нечу, јас сам имам могушности да учим. Ми смо били стално затворени у соби, имали се свега еден сат вани шетње дневно. А све друго смо нутра, тако смо по 14-15 сати радили. Бил е Моша со мне, он је преводио, тако да је било ту веома темелито учење. Робијашниците се училишта во кои се создаваат и низ штрајкови со глад и самици се челичат кадрите. Во нив се преведуваат и се изучуваат класиците на марксизмот и се води борба против групашењето и опортунизмот. На европската сцена злокобно се подготвува престојната крвава драма. Хитлер ја придобива војската за нацизмот, фалејки ги нејзините милитаристички традиции и реваншистички соништа. Тој забрзано ја вооружува, таа му се колне. Dass ich den Führer des Deutschen Reiches und Volkes Adolf Hitler. Во март 1934 Јосип Броз излегува од затвор и минува на илегална партиска работа. Во истото време е ослободен уште еден познат затвореник. Обвинет за палежот на Рајстагот,
На лајпцишкиот процес Георги Димитров се претвора во обвинител и пред светското јавно мислење ги жигосува мрачните цели на нацизмот. По убиството на Александар во октомври 1934 во Марсеј се засилува репресијата во земјата. Тито одвај одбегнува да не падне во раците на режимот. Во името на малолетниот престолнаследник Петар Караджорджевиќ, на чело на монархијата доаѓа принцот Павле, кој во наредните години ќе прави се Југославија да ја приклучи кон фашистичките сили. Во зимата 1934-35 година, Јосип Броз патува во Москва и таму ја презема должноста член на Балканскиот секретаријат и референт за Југославија во Коминтерната под името Валтер. Седмо конгреса Коминтерне говорил во рашен кругом да може поосто мора и ту земја. Онда таму нису тел не чут, ни Мановилски, ни други. Онда сам 37 години то поставил, кад сам дошел. Брго нелично рекол, руководство мора бити у земји. Само е Димитров мен дал јако подешко да, руководство фака треба каже и ту земја. Тоа се остварува, бидејќи Тито во 1936 година станува организационен, а во летото 1937 генерален секретар на Комунистичката партија на Југославија. Тоа се била, по моему, мој рак се револуционарни најтежи мој час. Прво, јас сам имал задатак да земјишим прије партија реорганизирамо, да ја овај руководство створимо. Едном речу, да ја организирамо, јер е слабо и било партијска организација. Су биле разбиене шестим јарнарско диктатурам. Друго, мора сам таму да водим те послове као секретар. Има трече, имал сам на Робије ту тешкоче, там фракцијске борбе, била борба поти може. Једном речу, врло тешка ситуација. Горе се није знало шта ќе бити с нама, јер се говорило да ќе нас распустити, ако ќе се још дале тако ствари. И једном речу, било ми је веома тешко. А осим тога, мора сам стално да будем часа у Паризу, часа Југославија, часа Москви. Стално мораш путувати, а то путување није било онако баш, како да кажем, сигурно. Мора сам разни ствари да ме не увате негде на граници. Злокобното обележје ја фрла по светот својата сенка. Беше крајно време партијата да се подготви за престојната битка против фашизмот, кој многу се разбесни и веќе агресивно настапува во Африка, Европа и Азија. Железната тупаница е подготвена да убива и народи и држави. Во тие денови Тито Кришум наминува во родниот Кумровец. Писателот Мирослав Крлежа вака ја забележа таа средба на Тито со тогашната летаргична провинција. Се подготвува нова меѓународна катастрофа. Фашистичкиот горила ги остри своите ножеви, а кај нас Купине црчи, Капитол рчи, Кумровец рчи, сета наша малограѓанска интелигенција рчи. А Тито стои среде Кумровец и го чувствува вакуумот од средновечното задоснување. Кумровец рчи, Бог да го благослови, а до кога кај нас секе рчи, се запраша Тито бесно. Ние сме пред нова светска војна, а ако не не спаси нашиот собствен ум, ништо нема да не спаси. И тоа е она што би требало да им се објасни на сите од Кумровец и од Купинец и на глупавите наши чарши од Лјубљана до Белград. Во тој Белград, меѓутоа, е владата на Милан Стојадиновиќ, која форсирано им се доближува на фашистичките режими, на Мусолини и на Хитлер. Таа ги ликвидира и ги слабее малкуте меѓународни врски и спогодби кои се уште стојат на патот на претворање на Југославија во преопашка на оската Рим-Берлин. На внатрешен план фашизацијата е во полн залеп. По примерот на црните и кафеавите, на улиците се појавуваат чети со зелени кошули. Антифашистичките расположенија на масите се изразуваат и во низата жестоки демонстрации. Граѓанска војна во Шпанија. Тито собира и префрлува доброволци за одбрана на републиката. Преку каналите во Швајцарија и во Франција, меѓу 35.000 доброволци од целиот свет, во интернационалните бригади стигнаа повеќе од 1700 југословени, кои херојски се бореа против франковите фалангисти. До
Додека западните демократии ја следеа хипокритската политика на стриктна неутралност, Хитлер и Мусолини во Шпанија го испробуваа своето оружје, своите авиони, воените доктрини и бруталните методи на масовно убивање. Но тоа е и времето на Сталиновите чистки и судски процеси, во кои настрадаа најеминентните команданти на Црвената армија, многумина од нив Ленинови соборци. Обвинителот Вишински подига обвинение по обвинение. Комунистичката партија на Југославија во брановите на теророт загуби цела плејада борци и раководители. Исчезнаа во логори и во затвори, често без судење и без траги. И самиот изложен на опасност, Јосип Броз стекнува тогаш едно искуство за сталинистичките деформации, кое подоцна добро ке му послужи во борбата против бирократскиот сталинизам. Вербата на Јосип Броз дека револуцијата ќе ги оствари своите демократски и човечки цели остана непоколеблива. Со таа верба Тито ја вдахнува и комунистичката партија, која во Југославија по некоја година ќе докаже дека имаше право. Фашизмот парадира со човечки и челични фаланги. Сакале или не, паднаа Шпанија, Австрија, Етиопија, Албанија, но тоа беше само увертира за Беколот. Во Третиот германски рајх, никој не помислува дека се ова може да заврши фатално со уште една катастрофа. Никој не помислува дека силните леги можат еден ден да изгорат и да се претворат во поразени, бедни орди во сеништа на смртта. Војната е на прагот, вели Тито. Мирот не може да се зачува со отстапки и продажби на територии и народи, како што Невил Чемберлен сакаше светот да поверува. Принцот Павле и југословенската буржуазија се надеваат дека со подпирањето на Хитлер ќе ја зачуваат власта, загрозена со отпорот на обесправените народи и народни маси. Во големо отчаяние, таа е готова да пактира и со црниот ѓавол. Се што е назадно, расистичко, великонационалистичко, клерикално и петоколонашко, ја почувствува миризбата на крв, шансата за предавство. Граѓанските политички партии една по друга бегаат од одговорност. Се острат ножеви на сите страни. Идилишната слика на кралството на Павле и Петар Караджорджевич и фасадата на демократска парламентарна држава одамна се скршени. Цели народи, а особено македонскиот, ги немаат ни основните права. Бедата и презадолженост на селаните, ниските работнички надници и тешките работни услови, тоа е стварноста која не може да се сокрие и да се трпи. Врз база на Титовата анализа на ваквата внатрешна и меѓународна ситуација, на Петата земска конференција партијата ги формулира својата стратегија и тактика. Тито ги сумира резултатите од своите долгогодишни напори за создавање идејно и акционо силна партија со 12.000 прекалени членови и со 30.000 скоевци, чија секоја келија е во состојба да ги покрени и води масите. Следната конференција мораме да ја одржиме во ослободената земја и од тугинците и од капиталистите, го завршува својот говор Тито. Тоа беше 5 месеци пред нападот врз Југославија. Хитлер ја екзалтира Германија. Паѓаат Полска, Франција, Норвешка, земите на Бенелукс. Романија, Унгарија и Бугарија Хитлер ги претвора во сателити.
На 25. март 1941 година владата Цветковиќ-Мачек, создадена со компромис на српската и на хрватската буржуазија, во Виена се приклучува кон тројниот пакт и така се вкупниот курс на кралските буржуазски југословенски влади го доведува до крајната логична консеквенца, до предавството. Во својот проглас, комунистичката партија го жигосува тој срамен акт. Избувнаа демонстрации во Белград и во другите градови. На 27. март извршен државен удар, но новата влада не се откаже од тројниот пакт, ниту објави мобилизација. Тито реалистично ја оцени ситуацијата. Одиме во војна. Бесен затоа што пучот во Белград го одложи неговиот планиран напад врз Советскиот сојуз за полни 6 недели, Хитлер наредува уништување на Југославија. На денот на варварскиот напад на Белград, 6 април, Тито ги праќа членовите на Политбирото во внатрешноста за таму да го организираат оружениот отпор. Додека низ Југославија од сите страни навлегува непријателот, Тито пишува проглас и го повикува народот да истрае во борбата за независност. Но предавството на клучните позиции во државата и во војската го осуети ефикасниот отпор. Кралот, владата и врховната команда ја напуштија земјата. Единствено, комунистичката партија на чело со Тито останува на боиштето. Југославија е парчосена. Германија и Италија ја грабаат Словенија, Далмација, Хрватското Приморје и Црна Гора. За соучесништвото во убиството на Југославија, од расите на Хитлер, цар Борис ја добива Македонија и делови од Србија, каде што бугарските трупи тероризираат и ограбуваат. Со милоста на фирерот, Хорти ги окупира Бачка и Барања, а неговите трупи вршат геноцид над српските и над хрватските жители. Платеникот Павелич воспоставува квислиншка страховлада и врши колежи на србите, благословени практички подржан од надбискупот Степинац, кој истите тие Срби ги прекрстува во католици. Заради сето тоа, 4 години подосна, тој ќе одговара пред Народниот суд. Во Словенија, својата доверба Хитлер му ја дава на генералот Рупник и на неговата Бела гарда. За своите злосторства, 4 години подосна, тој ќе одговара пред Народниот суд. Во Србија, Милан Недич ја презема улогата на Хитлеров ревносен жандар и заедно со четниците врши нечујани злосторства врз својот народ. И четникот Дража Михајловиќ ќе одговара пред Народниот суд. Хитлер војува на запад, но вистинскиот плен го бара на исток. Кога зборуваме за новата територија, мислиме на Русија. Судбината ни покажува натаму Адолф Хитлер. Тито, кој раководи со подготовките за оружената борба, веќе кон половината на мај располага со информации за предстојниот напад на Советскиот сојуз. На 30 мај Рихард Зорге јавува од Токио. Што немецкое наступление против Советского сојуза начнется во второй половине июня. Гитлер готовится вероломно нарушить пакт о ненападении на Советский сојуз, подтверждали донесения других наших разведчиков. Но Сталин не принимал во внимание этих тревожных сигналов, и поэтому советская армия не была приведена в боевую готовность. За 22 јуни вечерта е закажена балетска представа во Ленинград. Не е одржана. И
Хитлер нападна. Следени од налетите на Геринговата авиација, германските окопни армии навлегоа длабоко на територијата на Советскиот Сојуз. Вестите од рускиот фронт не беа поволни. Воопшто во тие тешки денови немаше добри вести од фронтовите, освен од еден. Тито е единствениот командант кој во тој тежок час може да испрати охрабрувачки вести. На состанокот на Политбирото на Централниот комитет на Комунистичката партија на Југославија од 4. јули 1941 година, по негов предлог е донесена одлука народите на Југославија да се повикаат на востание. Акциите на саботажа на ударните групи под Титовото раководство прераснуваат во всенародна војна против окупаторот. Започнува епопејата на ослободителната борба. Освојувачот, кој во своите канџи го држи смачканото тело на Европа, настрвен од злосторствата, го засилува теророт со стрелање и масовни репресалии врз населението и заложниците. Стотици илјади луѓе праќа во концентрациони логори. Нацизмот има своја филозофија на злосторот. Адолф Хитлер ја проповеда и ја спроведува. Ist wieder stark geworden in seinem Geiste, stark in seinem Willen, stark in seiner Beharrlichkeit, stark im Ertragen aller Opfer. Herr, wir lassen nicht von dir, nun segne unseren Kampf um unsere Freiheit und damit um unser deutsches Volk und Vaterland. Војниците на се уште силниот германски Вермахт есента 1941 година маршираат и во ослободеното Ужице, но како заробеници на Титовите партизани. Тито командува со 92 партизански одреда и со 80.000 борци. Во ослободеното градче се основани и функционираат органи на народната власт, се прославува годишнината од Октомвриската револуција, излегува органот на Комунистичката партија Борба. Германците се пред Москва. Фашистичките главатари пред камерите прерано си честитаат еден на друг. Советските народи задоени со духот на Лениновиот Октомври, со невиден хероизам ја сопреа наездата и наоѓаат сили снажно да го одбијат нападот. Тито повлекува далекусежен стратегиски потек. На 22. декември 1941 година во Рудо ја основа првата пролетарска бригада. Под негово раководство, се посилната народна војска и народната власт се силно оружје со кое победоносно ќе се остварат револуционерните содржини и цели на народно-ослободителната борба. Пролетарските бригади ни целата земја го пронесуваат огнот на востанието и со својата крв го јакнат братството и единството на народите и народностите на Југославија, што Тито ги истакна на нивните знамења. Титовата доктрина за партизанско војување ги крши непријателските офанзиви. По секој пораз, вели Тито, треба да се извојува уште поголема победа. Тоа е законот на револуционерната стратегија и тактика. И кога ќе загубат делови од својата територија, партизаните ослободуваат нови и уште поголеми. Хитлеровите генерали напаѓаат силно,
но не успеваат да и се спротивстават на Титовата воена вештина. Едно од нерешените прашања за них беше како да го одделат народот од неговата војска, да го скршат нивниот морал. Еве еден потресен документ од германските архиви. Фатиле, група изнемоштени. Симлија Шамијата, наредува германецот, желен, барем во очите на поробениот да види страв и ужас. На лицето од мајката само неверување дека постои таква нечовештина. Фашистите ги запалија живи, без да забележат ниту страв, ниту молба за милост.